Заради намерата на Обштина Струмица да бидат опфатени што поголем број на деца од семействата на самоохрани родители кои земаат плата пониска од просечната месечно исплатена нето плата на ниво на држава или невработени лица и живеат на територија на Обштина Струмица, јавниот повик за пријавување интерес, согласно одлуката за ослободување од плаќање на надоместокот за престој на деца на самоохрани родители во Детска Радост Струмица, се продолжува заклучно со 28.2. оваа година. Како што информираат од локалната самоуправа, сите родители кои ги задоволуваат наведените критериуми во јавниот повик се повикуваат да искористат оваа можност. Ова право за партиципација се остварува за дете од семејство на самохрани родители кои земаат плата пониска од просечната месечно исплатена нето плата на ниво на Македонија или невработени лица кои живеат на територија на општина Струмица. За семејствата на самохрани родители кои имаат право на ослободување на плаќање на доместок за престој на своите деца, се сметаат семејствата со кои еден од родителите починат или непознат и за дете од разведен брак. Од буџетот на Обштина Струмица за оваа година се издвоени 3 милиони 576 000 денари за ослободување од плаќање на надоместок за престој на деца на самоохрани родители во градинката Детска Радост. Изборот ќе се врши од комисијата, формирана од градоначалникот, по принципот прв дојден, прв услужен. Подетелни информации може да се добијат од јавниот повик објавен на Обштинската веб страница. За да бидат прифатени пријавите, целокупната документација е потребно да се достави исклучиво по препорачана пошта или лично во архивот на Обштина Струмица во запечатено плико со назначено дека е за јавниот повик за пријавување интерес согласно одлуката за ослободување од плаќање на надоместок за престој на деца на самоохрани родители во Детска Радост Струмица во работните денови од понеделник до петок помеѓу 8 и 16 часот.